Наградата за најдобар евреитник на годината од Backstage Сител Телевизија оди во рацете на Македонската радиотелевизија. Благодарам на Backstage за наградата. Воедно и го честитам роденденот, се надевам дека наредната година и ние, вие ќе имаме поуспешна година од ова. Благодарам. Здраво, вие добивте наградата за ребрендирање на телевизијата. Колку тоа ви придонесе за успех? Па, оваа награда ја разбирам како една потврда на сето тоа што го работевме во изминативе 6-7 месеци. И ова ќе биде еден поттик за периодот што доаѓа да бидеме уште поуспешни во делот на враќање на стандардите во јавниот радиодифузен сервис. Полека, полека Македонска радиотелевизија почнува да наликува на вистински јавен радиодифузен сервис, иако можам да кажам дека времето што доаѓа ќе донесе уште многу нови проекти и очекувам некаде во март, април да го заокружиме целокупниот процес и во техничко-технолошкиот развој и во делот на програмата.